Три ученички од Кочани се вратија со награди од Србија од осмиот Марковденски фестивал за деца и поети. Добив награда во Србија специјална за тема мојот јазик. Не, сонце во сончогледот. Сонце во сончогледот. Задоволна си од наградата? Да, јас сум задоволна со наградата. Јас сум Верица Карова од 6-4 одделение. Учам во Основното училиште Никола Карев и ја добив пофалницата за тема за песната Сонце во сончогледот. Што ја земав третата награда на фестивалот во делот за пишување на проза и најдобри раскази. Најдобри раскази. Фестивалот се одржува во Бачка Топола и ги обединува најпознатите имиња од светот на поезијата, музиката и сликарството од просторите на бивша Југославија. Целта на фестивалот беше да се поттигне детското творење, да се промовираат творечките способности на младите, да се негува мултиетичноста, како и да се популаризира престојот во природа во срцето на Бачка Топола. Ако на сето ова се додаде единствениот панонски парк каде се изведува програмата, а која е под заштита на државата и реткост во Војводина, тогаш сета оваа манифестација добива огромно значење и тежина. На овогодинештава манифестација имаше над 2000 учесници од сите поранешни југословенски републики.